Споменикот ја симболизира илегалната работилница каде што се произведувало разновидно оружје за потребите на Народноослободителната војска. Овој споменик го обележува местото на куќата на Бериша Савелик, исто познат како Самсон, кој бил прво борец, комунистички и учесник во НОП. На ова место всушност било и седиштето на синдикатите пред Втората светска војна. На 20 февруари 1943 година свирепо е убиен од фашистичкиот бугарски окупатор. Овде на ова место се најдувала куќа во која што живеела тетката на Страшо Пинџур, Мара. 1941 летото, двајцата се префрлуваат овде во Скопје, кај што истиот тој пропаганден материјал го печатат и го шират низ Скопје. Овде се наоѓаме на местото на погибијата на партизанот Благоја Деспотовски Шовељ, кој, за да не падне жив во рацете на бугарските фашисти, сам си активирал бомба и се разнел. Се наоѓаме пред споменикот Жена борец. Овој мермерен споменик е изграден во, односно откриен на 8 март 1970 година. Овој споменик и приказната за Роберт Гајдик е сведок за интернационалата, односно за интернационалната борба против фашизмот. Споменикот е композиција од седум фигури кои се извајани во надприродна големина, со што авторот сакал да кажи колкава е борбата за наше национално и социјално ослободување.